Свечена академија по повод Денот на македонското востание, 11 октомври, денеска се одржа во Прилеп, каде се обрати премиерот Христијан Мицкоски. Поробени, но никогаш покорени, се зборовите со кои почнува манифестот на македонските партизани, кои го испраќаат до народот што во тоа време се соочил со најголемата воена агресија дотогаш. Во таа реченица се препознава одлучноста да се успее и кога многу поголеми се против вас и дека секоја битка може да се победи или да се загуби, обидувајќи се да се победи. Нека ни е честит и вековит празникот, Бог да ни ја благослови нашата Македонија, на вистинската патека сме за татковината што има иднина. Да сте живи и здрави. Денот на македонското востание, кој беше историска пресвртница во формирањето на македонската државност, го поздрави и претседателката Гордана Силјановска-Давкова. Ви упатувам срдечни честитки по повод 11 октомври, Денот на народното востание. На денешниов голем празник уште еднаш им одаваме почит на оние кои пред 84 години тргнаа во тежок и храбар востанички марш, жртвувајќи се за ослободувањето на татковината и создавањето македонска држава на рамноправни граѓани. Да потсетам, востаниците со крв ја остварија визијата на нивните предци за слободна и независна држава. Уште еднаш се потврди дека земањето на судбината во свои раце и застанувањето на страната на правдата наспроти најголемото зло, фашизмот, е победнички чекор. Стои, меѓу другото, во денешната честитка на претседателката. За Венко Филипче, претседател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, 11 октомври е историски светилник. Го честитам големиот македонски празник 11 октомври, денот на народното востание на македонскиот народ, на денот кога сме покажале дека сме застанале на вистинската страна на историјата, на страна на слободата, правдата и одбраната на достоинството на секој еден човек. Честитки по повод големиот празник упатија и други значајни поединци од политичкото и општествено живеење во Македонија.